Да зборуваме за култура во продолжение. Ќе имаме едно инспиративно музичко утро следниве 15-тина минути. Наш гостин е магистар Светлана Димитриевска, раководителка на одделот за пијано при Државниот музичко-балетски училишен центар Илија Николовски Луи во Скопје. Две теми ќе имаме кои што ќе ни бидат во фокусот со нашата соговорничка. Ќе разговараме за значајниот проект Ехо на Балканот, кој го обединува регионот преку музика и младинска соработка, но и за престижниот избор на најдобар млад пијанист во Македонија, нешто што ќе се организира за прв пат кај нас. Добро утро за нашата соговорничка и за нашата гостинка, која што веќе ни пристигна во студиото. Добре ни дојдовте. Добро утро, ви благодарам за поканата и интересот да ги споделам овие теми со вас и со јавноста. Да, ќе имаме зашто навистина да разговараме, бидејќи ни доаѓате од училиште кое што живее со и за инспирацијата, некако инспирацијата ви е водилка во сето тоа со вашите ученици што го создавате, учите и креирате. Што претставува, госпоѓа Димитриевска, проектот Ехо на Балканот, која е неговата главна идеја? Ајде ќе почнеме, кажав, ќе имаме две теми, тоа е Ехо на Балканот и избор на млад пијанист. Што претставува овој прв проект? Ехо на Балканот всушност е проект кој што треба да ги обедини сите оние држави од Западен Балкан преку музиката, со тоа што ќе се претстават ученици од шест земји, значи по двајца учесници од секоја земја, значи, Македонија, Косово, Албанија, Црна Гора, Србија и Босна. И Босна. Да, и учениците ќе се претстават со преработки на традиционални народни песни, значи адаптирани на едно попрофесионално изведувачко ниво. И Ехо на Балканот е проект всушност под B4 Select, тоа е невладина организација, а ние како училиште сме поддржувачи и домаќини на проектот, што е многу значајно за нас. Од нашето училиште ќе настапат две ученички, Тара Мухиќ, која што и воедно се јавува и како идеен творец, значи она е еден наш креативен ученик и ние сме многу горди на нашите ученици кои што уште од оваа возраст почнуваат да ги развиваат своите идеи, и Лора Мадевска. Сите ученици ќе настапат на пијано. Така. Подготовките, верувам, си течат. Си течат, да, нашите ученички ќе настапат со две композиции, Тара Мухиќ со Јовано Јованке и Лора Мадевска, Зошто си ме, мајко, родила, во аранжман на нашиот колега, еминентен македонски композитор Борис Светиев. Така. Ете, испуштив само на почетокот, бидејќи зборуваме за музика и сигурно видовте и што направија вашите колеги од Филхармонија пред два дена во Виена. Да. Ете, чисто да го прекинеме само разговорот за тоа. Јас кажав и кога го погледнавме прилогот на нашата колешка која што е со нив на пат, Тања Грковска, еден фантастичен прилог, еден фантастичен извештај. Кажав дека тоа требаше да биде два дена во фокусот на сите медиуми, така требаше вести да отвараме, тоа беше настан за историја и затоа сакам чисто, ете, и ваш коментар за тоа таму што се случи. Па ние како колеги многу се поддржуваме, особено би сакала да упатам и честитки на директорот Мустафа Имери, кој што и наш претходно беше, нели, наш колега по соло пеење и навистина ние сите многу го поддржуваме и него и нашите колеги од Филхармонија, сепак сите сме произлезени од, повеќето од нив, од овој наш музички центар, од ДМБУЦ Илија Николовски Луи, би сакала да им честитам и да им посакам уште многу вакви успеси. Ние, затоа што имаме пристап, нели, до социјалните мрежи и се познаваме меѓу себе, навистина од многу колеги успеав да видам кадри, овации, нешто што не можеше да се види на медиумите, нели, сето тоа расположение можев да го видам од повеќе колеги, мислам, сите што сме во нашата бранша и многу се радувам што, ете, колегите навистина има уникатно доживување да свират во таа сала, што верувам секој би посакал прво само да влезе, а потоа и да А камоли да настапи. А немаат сите можност држави да настапуваат таму. Да се вратиме на проектот Ехо на Балканот. Кажавме, од големо значење целиот овој проект, посебно за учениците. Ќе има вмрежување на ученици од шест држави од Западен Балкан. Каде е тука улогата на училишниот центар Илија Николовски Луи во овој проект и што значи за вашите ученици да бидат дел од една иницијатива која што ќе биде поддржана од високо дипломатско ниво? Па целиот овој проект е поддржан од Рајко, како што милуваат да го кажат, тоа е еден Еразмус за Балканот. мислам, ги Да, и ни гостуваат често пати, навистина одлични проекти. Они поддржуваат проекти кои што се однесуваат на соработката помеѓу државите од Западниот Балкан. Е, сега ние како училиште, исто така би сакала да изразам благодарност до директорот Јован Бицевски, кој што секогаш дава голема поддршка и е многу отворен за соработка и многу е полесно кога ние ги реализираме проектите, кога имаме, нели, пред се интерес и поддршка од директорот. Потврдувам дека е одличен за соработка, така и ние стапивме во контакт и навистина, ако се сите институции на тој начин отворени и го гледаат интересот што треба да се пренесе на граѓаните, би било супер. Да, да, и затоа и имаме многу и активности и изминатиов и периодот што следи, мислам, кога има соработка, се е полесно. И ние сме домаќини, тоа всушност значи еден прв проект каде што наше, прв проект од Рајко, каде што нашето училиште е вклучено како домаќин и поддржувач. Тоа значи дека ние овие ученици гости кои што, нели, кои ќе дојдат на 14 ноември, си одат на 17 ноември, ќе ги отвориме, ќе бидат пречекани од директорот наш, ќе бидат угостени во нашето училиште, значи ќе бидат оставени просториите, мислам, ќе им бидат достапни за вежбање, за расвирување. А јас сум повикана за како музички координатор, нели, сепак да можам да ги водам низ целиот тој процес тие ученици гости и да им помогнам околу проба, околу преслушување, се што треба околу подготовките за настапот, а главниот настап е на 17 декември во Музеот на револуционерната борба од 12 часот. И би ве поканила, доколку сте во можност да присуствувате, ќе биде навистина интересно. Ќе биде отворен, како е тоа за публиката? Ќе биде, да, ќе биде отворен за публика, да. Супер. Како музиката може да биде мост меѓу младите уметници од Балканот, да ги поврзе, но и исто така и да ги инспирира за заедничка иднина? Што вели вашето искуство до сега? Па јас имам едно искуство со Еразмус проектот ние што го работевме пред година и пол со училиштето Вараждин и можам да кажам дека тие проекти кога повеќе и од различни средини се мешаат ученици, ги разменуваат своите искуства, своите достигнувања, толку позитивно влијае не само на учениците, секако и на педагозите и на севкупното образование, затоа што ние се инспирираме едни од други, можеме да сватиме до каде сме, колку можеме, кои ни се слаби, кои ни се јаки страни. Зборувам за една таква соработка кога може, нели, компаративно да се погледнеме кој до каде и да се инспирираме. Овој проект конкретно е, да кажам, од големо значење затоа што ќе се слушнат различниот мелос, интерпретација и децата имаат простор, нели, они ќе бидат сместени во хотел, ќе се дружат, навистина да ги прошират па своите граници на другарување, затоа што често пати се свири и камерна музика на тие Еразмус проекти и тоа се пријателства кои што долго траат. И кога некој прв пат ќе го видиш и после знаеш дека треба за неколку дена да настапуваш, тоа е еден посебен флуид што се создава меѓу две личности што треба, нели, заедно да излезат на сцена. Мислам, од повеќе аспекти се покажало дека навистина музиката не познава граници. Граници, да. Да, убава балканска музика од шесте земји од Западен Балкан, Ехо на Балканот, Музејот на македонската револуционерна борба е локацијата каде што ќе се одржи тој концерт. Се враќам уште еднаш на тоа прашање за да ја заокружиме оваа тема. Што може јавноста да очекува, кои млади таленти, сигурно имаме многу, меѓутоа колку отприлика млади таленти ќе настапат и да потсетиме во колку часот беше концертот, дали е слободен, дали некаде треба да се резервира билет? Во 12 млади пијанисти, во 12 часот. Се во знакот на 12, во 12, добро. Да, во Музејот на револуционерната борба. Влезот е слободен, јас се уште немам, ако има голем интерес, па ако треба да се резервира карта, тоа ќе биде сигурно објавено, меѓутоа влезот е слободен, поканети се сите кои што можат да присуствуваат. Од нашето училиште две ученички, тоа се Тара Мухиќ и Лора Мадевска, а датумот е на 17, а доаѓаат на 14, меѓутоа датумот на концертот е на 17, да. Одиме на тема млад пијанист на годината. За прв пат ќе се избира млад пијанист на годината во Македонија. Колку е значаен овој момент за нашата пијанистичка сцена? Значи, овој натпревар го организираме јас и Ема Попивода, значи, директор на Културно-информативниот центар во Тирана. И прв пат лани го организиравме натпреварот Piano Key International Piano Competition. И од оваа година воведуваме нешто ново, односно млад пианист на годината. Ние бевме инспирирани од тоа, нели, избор на жена на годината, маж на годината, нели, има такви избори и во еден момент си рековме, па ние никогаш не сме имале млад пианист на годината. Во еден момент си рековме, ајде малку култура во ова општество. Да, тоа беше поттикот, да. И мислам дека ова е од големо значење за младите пианисти, затоа што кај нас сепак во фокусот на интересот е пијаното како инструмент. Мислам, секогаш има голем интерес и мислам дека ова би било многу мотивациски и за овие генерации и за идните, особено што ќе биде во три категории, значи ќе има родени 2015 помлади, 2010 до 2014 и од 2007 до 2013, значи сепак даваме простор за сите, сепак најголема тежина можеби ќе има и највозрасниот, меѓутоа и тоа не мора да значи. Некогаш стварно има многу способни деца, а особено, мислам дека голем поттик за сите оние што ќе се пријават, затоа што има, нели, одредени критериуми кои што ќе се вреднуваат. Кои се, ете ти, ајде да кажеме, кои се критериумите што ќе ги одредат најдобрите млади пианисти и каква улога има вашиот оддел во подготовката на целиот овој натпревар? Па, одделот конкретно има долгорочно улога, затоа што ние имаме програма што ја спроведуваме, критериуми, концерти, концертна активност и ние всушност ги спремаме нашите ученици за, нели, за концертна активност секогаш. Меѓутоа, критериумите се бодување на оние активности кои што ги имале децата, односно, ајде да речем, учениците до изминатата година, полурецитал, рецитал, настапи од државни, меѓународни натпревари, потоа настап со камерен оркестар, со филхармонија, значи повеќе критериуми кои што се вреднуваат и би сакала комисијата да ја кажам. Симон Трпчевски, мислам дека ова е една голема мотивација за нашите ученици кога еден од членовите на комисијата е Симон Трпчевски. Елена Атанасовска, она е раководител на одделот по пијано на Факултетот за музичка уметност во Скопје, и Катерина Ќетковиќ Фидановска, моја колешка, вработена кај нас со извонредни педагошки достигнувања и наградувана од страна на град Скопје. Супер, одлично. Како ги охрабрувате младите пијанисти да се натпреваруваат на меѓународна сцена, но да ја задржат својата уметничка автентичност? Конкретно ние сакаме мотивациски да влијаеме, да не бидеме ограничени, да речем, со малку награди и повеќе сме фокусирани во тој поглед да, и така ни се поделени дисциплините, значи да можат сите да се пронајдат во нешто, особено помалите деца. Најбитно за помалите деца е мотивацијата и да они да почувствуваат дека нивниот труд се вреднува. Затоа што натпреварите, мислам, како натпревари, како еден вид на настан, нели, не секогаш се релевантен ниту фактор, ниту показател дека некој навистина вреди, односно ако не е некој доволно вреднуван, не треба да се поистоветува со резултатите од натпреварот, особено за тие големи светски натпревари каде што и други параметри влијаат. Значи, и со тоа треба многу внимателно. Така. При крајот разговорот, што би им порачале на младите музичари кои својата иднина ја гледаат токму зад пијаното, сонот што станува музика, некако звукот на пијаното секогаш е актуелен. Па да, и некако ја поврзувам, секогаш го поврзувам со оваа реченица, сонот што станува музика. Кога ќе го слушнам ова, на пијано ме асоцира некако. Па, најбитно е истрајност, волја и да не дозволуваме никогаш разочарувањето да не надвладее. Нели, ние со тие сценски настапи, тие се многу деликатни. Некогаш ќе се вежба многу еден тон, ако се лизне може да се демотивираме. Значи, силна волја, работа, на семинари, многу контакти со различни професори кои колку е во можност и вежбање. Така. И за крај, секако, двете теми најважни ги отворивме, но она што е ваша главна улога кога зборуваме за професијата е педагогија. Вие сте педагог, работите со млади луѓе, со млади таленти во една малку специфична средина, кога ќе кажам специфична, мислам позитивно, односно наменски. Таму се работи на музика, се работи на балет, се работи на уметност. Како стоиме со млади таленти? Така сакам да го завршиме интервјуто. Ги имаме ли? Кои се нивните размислувања? после завршувањето на средното училиште, дали разговараат со вас како педагог отворено, дали иднината си ја гледаат и тука дома, бидејќи имаме многу креативни млади деца, имаме и во вашиот оддел сигурно. Што велат? Има навистина многу музикални, креативни деца. Исто би сакала, еве, да споделам тука дека ние во музичко имаме прекрасни ученици. Значи, тоа се толку вредни, паметни, мислам, што нас не инспирираат. Е, сега иднината, еве да зборувам, да се задржам само на учениците од средно училиште. Тие што се, да кажам, па што испливале на површината, не можам да кажам најдобрите, меѓутоа, ете, во текот на тој циклус од образованието, најчесто одат надвор. И ова е еден тренд кој трае веќе 5 години. Дали ќе се вратат или нема да се вратат, не знам. Тоа што треба ние да го подобриме, еве, за да можеме да ги привлечеме па и тие од основен оддел, затоа што стварно има многу талентирани деца, меѓутоа има и друг проблем, што многу активности не можат да се посветат. Е, сега, за да можеме ние да ги задржиме и да ги привлечеме тие деца, што секогаш има деца што се талентирани, а се двоумат, треба да размислуваме во насока на осовременување на програмите, како во средното музичко училиште и во основното, а секако, мислам дека и на факултетот, мислам, комплетно тој музички образовен систем можеби треба да биде посовремен, за да можеме и да ги задржуваме младите, и да ги привлекуваме, и интересот да им го држиме буден. Така. Ви благодарам многу за гостувањето во Македонија наутро. Јас никогаш нема да заборавам, еднаш бевме на линковско вклучување во вашиот круг таму кај Филхармонијата, околу 8 часот наутро, и кога почна од сите страни да се слуша пијано, виолина, саксофон, навистина е убаво, Да, интересно е, уживање и да се работи. Јас се надевам дека ќе се спречи одливот и дека државата посериозно, ете, ќе се посвети на градење на стратегија за овие наши млади, идни и навистина квалитетни музичари. Тоа го докажа нашата филхармонија пред два дена. Да. Како чекориме во овој свет, затоа треба уште погласно да зборуваме за тоа. Ви благодарам многу за гостувањето во Македонија наутро.